Врзана сум за Штип, како за родниот крај мој, затоа што Ацо беше заљубеник во Штип, многу го сакаше овој град и секоја прилика ја користеше да дојде, дали за ослободувањето, на денот на ослободувањето, дали некои други обврски што ги имаше, така да беше граѓанинот на Штип. Мојата приврзаност кон Штип нормално се роди преку него, но тој Штип не посеќаше само на убави работи, не посеќаше и на неговото многу тешко детство, поминато во Штип, како дете од 9 годишна возраст, која чувал својата парализирана мајка до 19 годишна возраст, носеки секој ден по две кофи и големи вода од кежовица, да го мие болното тело на својата мајка. Значи, тие денови, младечки денови, тешки денови од неговата младост, не успеаа да го оборат неговиот дух и неговата љубов и неговиот однос кон родниот крај. Базлика, кај мене секопат е се убаво. Дали па сум по природа непоправлив оптимист, кога и да дојдам, каде да дојдам, јас тоа го доживувам одново, но го доживувам со убави сеќавања. Еднаш така за малку во реката не падна претуче до што не вози со кола, ама и преку тоа се поминало како пренекоја, нели, како некој настан. Така да само убави анекдоти и настани ме врзуваат за тие неколку пати што сум била во Штип. И по одењето физичко на Ацо од Штип, продолжи Домот на културата, проможија пријатели да не викаат, да доаѓаме, така да остана односот на фамилијата на Шопов кон Штип. Па можам да кажам дека сме многу задоволни, и јас и мојата керка. Нормално, дека јас на 86 годишна возраст, сета работа повеќе ја препуштив на керка ми. Нормално, помлада со поголема динамичност и така натаму. Вистина, сме пресрекни и презадоволни со почита што цела Македонија, па да речам и многу пошироко, и когашните југословенски републики, па да речам и по многу широко, до светот отидено, до Канада, до Америка, до, да не зборувам, во УНЕСКО, каде што на 21 март, денот на поезијата во светот, многу, многу свечено беше одбележан со поезијата и творештвото на Ацо. Колку тој се давал за својот народ, толку народот и Македонија му враќа. Влијание, голем знак прашање. Присуството мое многу беше инспирирано. А да, се чувствувам. Во неколку негови песни се чувствувам, се гледам. Особено во трета молитва на моето тело, тогаш само што беше ги запишал првата и втората молитва, третата молитва ја напиша со мене, и од тогаш веќе почнува таа врзаност и моето присуство во неговата поезија. Дали како физикус, дали како ум, дали како близкост, но присутноста беше од првиот до последниот момент, како што и последната збирка мене ми беше посветена. Додека бив на работа и професор по литература и долгогодишен директор на Економското училиште во Скопје, тие контакти беа многу блиски и многу секојдневни. Сега веќе тоа е еден поинаков однос, но има доста луѓе што се интересираат. И во тука кај нас и надвор. Мене најмногу сега ме фасцинира на последната средба, кога беше првата ова промоцијата на мојата книга во Скопје. Бев изненадена, во сала за 120 души имаше преку 150 и повеќе луѓе. Можам да тврдам дека половината од нив беа млади. Ајде, едната половина беа наши пријатели, роднини, гости и така натаму, а другата само повикани од зборот на поезијата на Шопов. И мене многу, многу ме фасцинира тоа колку младите се врзаа за поезијата на Шопов. Се одржува и многу е присутен. Многу е присутен. Може би оној тежок збор Небиднина е најприсутен, веројатно заради сите настани што се случуваат кон нас. Роден
60-те години, но сега уште по-присутен, отколку во самиот почеток. Ако нема да се сеќавам во името на таа средна помина. Што беше пресудно? Пресудно беше, ние се запознавме Митрев, професорот Митрев, нашиот професор по книжевност и литература, не запозна на плажа во Охрид. Тоа беше првата средба, но одма после тоа на едно 15-20 дена, колко се обично, нели, се оди на одмор, тогаш во Белви, хотел од Белви, потоа во Палас, наеднаш се изгаси светлото, падна првиот бакнеш и од тогаш, тоа беше 15 август 58 година, ние бевме заедно, се до неговото физичко заминување, но физичкото заминување не е ништо. Постојањето, обстанокот негов, нашата близкост, сета наша работа, особено на Керкаме во целата ова одбележување на 100 годишнина,